Ракометарките на Стиво стигна до своето второ сезонско славје, откако на гостински терен триумфира над Спартак со резултат од 24-28 во рамки на осмото коло на женската ракометна Суперлига. Натпреварот започна со игра гол за гол, без да може ниту домаќинот, ниту гостинот да се одлепат резултатски, а на полувреме резултатот беше 12-12. Сепак, како што велат од штипскиот клуб, имале голем притисок во текот на целиот натпревар, но и покрај таквиот притисок во второто полувреме, Астиво започна да гради резултатска предност, која се движеше од два до три гола. Во 56-тата минута од средбата, најголемата предност за Астиво беше 21-26, а на крајот штипските ракометарки славеа тешка, но голема победа од 24-28. Најдобар стрелец за Астиво беше новото заселување, Ксавиер, со 10 погодоци, а пак Анчево имаше пет реализации. За домаќинот, Андовска постигна осум погодоци. Астиво сега се изравни со Куманово на петото место на табелата со пет бодови, а токму во следното коло овие две екипи ќе се соочат во Штип, додека пак Спартак останува на дното на табелата како единствен тим без триумф со два бодови, а во следното коло ќе игра против апсолутниот фаворит Металург Автокоманда.